Барањето им е за трите катастарски парцели каде што е сместен факултетот ФОН, односно со ова и тој самиот потврдо дека повторно овдека има направено дивоградба. Не е само ситуацијата како што беше во случајот на Космос, значи еве самиот потврдува дека и во делот на факултетот има направено дивоградба, односно го прекршил законот за градење. Во овој момент има поднесено само барање, а во делот кога ќе поднесе барање, односно кој ќе го изработи лаборатот, точно ќе можеме да утврдиме колкава е таа површина што ја направил дивоградба, односно дали целиот објект е дивоградба или делот тој објект е дивоградба.